Повлекување на спорните материјали за учење за прво и четврто оделение по новата наставна програма, побараа родителите од граѓанската иницијатива „Учебници и настава мора да има“, преку претставки до Министерството за образование и наука и владата. Втората претставка родителите ја поднеле за кршење на уставните и законски права на децата од страна на Министерството за образование и Бирото за развој на образованието. За ова испратиле и доказен материјал. На премиерот Зоран Заев и на министерката Царовска им даваат рок од 15 дена да им одговорат на претставките и да започнат повлекување на спорните материјали. Во спротивно, велат, ќе се обратат до Уставниот суд и обвинителството. Го известуваме и премиерот Зоран Заев дека ги испративме до него сите доказни материјали и од него бараме да ја адресира одговорноста кај ресорната министерка и да побара од неа неотповиклива оставка. Дополнително ве известуваме дека оваа информација ќе проследиме и до меѓународните институции преку нивните дипломатски претставништва. Родителите гледаат бројни причини зошто материјалите по новата програма треба да бидат повлечени од употреба. Доказите кои ги доставиле денеска, велат, се мислење од стручни лица, анкета од родители и докази од над 100 училишта со кои се потврдуваат нивните барања. Морам да кажам дека имаме и текстови на анонимни автори кои што не содржат ништо едукативно. Историјата како податок кој што историски е докажана и потврдена, во некои текстови се бришат тие факти кои што во минатото постоеле и кои што ние сме ги изучувале. Претходно, истите претставки ги доставија и до Државната комисија за спречување на корупција и Народниот правобранител, од каде алармираа МОН да ги земе предвид барањата на родителите.